платите во една пазарна економија се утврдуваат на пазар. Во планска економија, во бившиот систем во кој што ги имавме, во социализмот, платите се утврдуваа согласно планирањето за производството за 5-годишните планови, кои што понатаму се претучуваа во годишни планови. Значи и самата цена на трудот исто така беше испланирана одма. После осамостојувањето, Република Македонија се обрза согласно уставот и законската регулатива за градење на ефикасна пазарна економија во една парламентарна демократија. Во такви услови, платите се утврдуваат на соодветниот пазар, бидејќи цената на трудот е исто така на пазар на работна сила. Од тука, легитимно е да се постави прашањето, а како пак платите се утврдуваат на еден пазар на работна сила. Цената на трудот, т.е. платата, се утврдува по теорија, во зависност од тоа дали понудата и побарувачката се повисоки една од друга на пазарот. Ако за одреден пазар, например, за IT, т.е. за компјутерски инженери, побарувачката е повисока, во тој случај и цената ќе биде повисока. Тоа е еден начин за зголемување на платите. Друг начин за зголемување на платите е зголемување на продуктивност. Например, ако одредена категорија на работници во одредена дејност се попродуктивни од други работници, зависно од нивното образование и вештини, во тој случај тие ќе бидат со повисоки, со повисок надомест, тоа е со повисока плата. И трето, платите може да бидат зголемувани и административно, но тоа е веќе во еден сосема друг систем. Од тука и прашањето генерално, зошто не се дуплираат платите, е затоа што не постои дуплирање на продуктивноста на работната сила. Бидејќи економските ресурси не се неограничени. Економските ресурси, па со тоа и паричната маса во една економија, се ограничени. И тие мора да бидат распределени онака како што диктираат разните пазари. Од тука и пазарот на работна сила, т.е. и платата на работникот, е след на сите останати пазари во една економија и е диктирана согласно понудата и побарувачката, согласно продуктивноста, согласно вештините и знаење. И таа е рефлектирана во онаа просечна плата која што ја земаат во соодветниот сектор, во соодветната економија. Затоа, прашањето за дуплирање на плата не може да биде економски оправдана, бидејќи ние не живееме во планска економија, платите не се планираат однапред, тие се утврдуваат на соодветните пазари, зависно од економските фундаменти кои што се минуваат со текот на време.